Да ги погледнеме кратките најави за денес. Туристите најчесто ја користат премиум зоната за паркирање. Се множат колонии на полжави и школки во Охридското езеро, но загрижува состојбата со рибниот фонд. Обемен ангажман на Планинската спасителна служба изминатава недела. Нови построги мерки за мигрантите во САД. Ова е само дел од она што го подготвивме за денес. Дневникот започнува по временската прогноза. Останете со нас. Зора ви донесува метео на ТВМ. Во Охрид денес имавме сончево и многу топло време со максимална дневна температура од 32 степени Целзиусови. И понатаму на најголем дел од стариот континент ќе превладува претежно сончево и релативно топло време со појава на локална облачност. Во областта на Алпите и во Скандинавија нестабилно време со локални врнежи од дожд и грмотевици. Максималните температури од 19 до 36 степени. На Балканскиот полуостров утре претежно сончево и топло време со појава на локална облачност. Максималните дневни температури од 25 до 36 степени. Во Македонија во петок денот ќе го започнеме со повисоки утрински температури. Во текот на денот ќе превладува претежно сончево време со појава на локална облачност и благ пад на дневните температури. Минималните температури од 14 до 22 степени, додека пак максималните дневни ќе достигнат до 28, односно до 37 степени. УВ индексот ќе има вредност 8. Во Охрид во петок претежно сончево и топло време со појава на локална облачност. Утринската температура од 20 степени, додека пак дневната ќе достигне до 32 степени. Во сабота претежно сончево и топло време со појава на локална облачност со максимални 32 степени. Во недела и понеделник претежно сончево време со појава на локална облачност, а попладне зголемување на облачноста и услови за слаби локални врнежи од дожд. Температурата максимална до 33 степени. Гледавте метео во соработка со Зора. Од Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН е денес со нови обвинувања за градоначалникот Константин Георгиевски и директорот на МЈП Проаква за снабдувањето и квалитетот на водата која ја пијат жителите во населението. Бако 6 години во Охрид. Вашите умилени зрнести и јаткасти производи, сушено овоше и здрава храна. До сега можевте да ги најдете во нашата продавница на самиот влез во Охридската џаршија, а од сега само неколку метри подолу. Бако не само што ги прави нештата на вистински начин, туку ги прави вистинските нешта. Бако, вкус што не се заборава. Атва Хоум Центар. Почнавме во Кичево, а присутни сме и во Охрид во строгиот центар на градот, наспроти на платниот центар на Евана и во Струга, во непосредна близина на црквата Свети Димитрија. Најубавите и најкреативни подароци по најприфатливи цени ќе ги најдете во нашите продажни салони.
Тука сме и за вашата градина. Разубавете ја со помош на нашите алати и машини и создадете креативни декорации со богатиот асортиман градинарски цвекиња и растенија. Со над 10.000 производи од домашни и странски производители, уредете го вашиот простор и купувајте подароци без да го оптоварите домашниот буџет. Продолжуваме со постојаните неделни акции со атрактивни цени. Атва Хоум Центар. Викенд акција во Миса Маркети. Бондуеле пченка 425 грама 37 денари. Чипс чили или класик 150 грама 53 денари. Тета Виолета брисач XXL 59 денари. Тафт лак и пена 250 мл 139 денари. Кикирики 400 грама вакуум 44 денари. Пазарете со мерак, ваши Миса Маркети. Добар ден. Прво издание на Дневникот на ТВМ Телевизија. Туристите најчесто ја користат премиум зоната за паркирање. Подготвени се да платат по висока цена за својот миленик на 4 тркала при посетата на градот. Со овој начин на паркирање се внесе ред во сообраќајот и се намали нервозата кај возачите, напоменуваат задоволно од јавното предпријатие Билјанини извори. Од јавното предпријатие Билјанин извори се задоволни од начинот на функционирање на премиум зоната. Со цена од 100 денари паркинг за еден час се стави ред во сообраќајниот хаос кој се случуваше секое лето на овој потек, вели Гордана Јовановска, директор на јавното предпријатие. Целта на воведување на овој начин на наплата не ни беше да оствариме финансиски бенефит, туку намалување на сообраќајниот хаос, додава Јовановска, и таа поменува дека најчесто премиум зоната за паркирање ја користат туристите. Повеќе странците и овие домашни гости што се, затоа што за да дојди да го види некој укрит и да посети сад два, први кој што се упатуваат во центар на град и не му беше некој си проблем за да платат 100, 200, 300 денари. Имавме случаи каде што странци плаќаа и по 6000 денари за останати таму толку сати колку што, ама мислам беа задоволни за тоа што сакаат да имат паркирање на она место кај што сакаат да прошетаат, да се одморат, значи да му е колата поблиску. Искуството на терен покажува дека со примената на новото сообраќајно решение се сите задоволни. Граѓаните, посетителите, полицијата, вели Јовановска. Директорката напоменува дека засега не е евидентиран ниту еден инцидент што не е било случај во изминатите години, додава Јовановска. Во секој момент што ние нашата цел беше тоа, се во секој момент имаше празно место и можеше некој да се паркира. Капацитетот на исполнетост на самиот паркинг е некаде околу во текот на 24 сати беше околу 60-70%. Значи во 24 сати 100% цело време не беше. Од јавното предпријатие Билјанин извори се задоволни од растеретувањето на сообраќајниот хаос со автобусите. Автобусите се задржуваат до 15 минути на определеното место, ги оставаат или земаат патниците со што се избегнува сообраќајниот метеж, напоменува Јовановска. Се множат колонии на полжави и школки во Охридското езере. Радува и враќањето на сладководниот рак, но загрижува состојбата со рибниот фонд. Влюбениците во Охридското езеро повикуваат на поголема грижа. Се множат колониите на полжави и школки во Охридското езеро. Од памтивек живее ендемичниот вид на полжав, наречен пиргула, стар милиони години во езерото од самото негово настанување. Полжавите и школките најчесто живеат во карпестите предели на езерото,
Тие предизвикуваат големи интерес кај нуркачите, особено кај туристите кои сакаат да се запознаат со подводниот свет. Ги среќаваме нонстоп ги, ма обично тие се закачуваат за некоја за камења или некој отпад пластичен, стаклени шишиња, метални лименки. Обично на све, а ги има обично по карпестите предели и по овие мулестиве предели каде што има камења или некој отпаден материјал и си прават колонии на таквите места. И сладководниот и кривиот рак кој наликува на морска краба се вратија во Охридското езеро. Веќе неколку години се среќаваат под вода, се уште не се намножени во голем број за да ги има на трпеза како во минатото, но влева надеж дека се вратија после децении од нивното исчезнување. Што интересно и често го среќавам и Охридскиот рак. Е сега малце контрадикторни ни се изјавиве. Од една страна слушаме дека е многу загадено, од друга страна го среќаваме ракот, а ракот излегува само во чисти води. Така да препорачувам до стручните лица, биолозите и хидробиолошки завод, малце поиќе да поработат нова проблематика, да направат некоја студија. Тука сме ние нуркачите за соработка и да видиме докај е работата со живиот свет во Охридското езеро. За Охридското езеро карактеристични се поголем број реликтни ендемични организми. Во него живеат 17 видови на риби, од кои 10 се ендемични. За жал, последниве години многу ретко се сретнува Охридската пастрмка. Јас се од 20 години нуркам, пастрмка неам видено под вода, ни белвица. Мислам дека еднаш белвица оддалеку, ама не сум сигурен. Страшно, јаво и со рибариве кога разговараме, све помалци и помалци имат. А ево, пастрмката може да се пореби, да се одледува вештачки, но со белвицата не е таков случајот, таа е дива риба, не може да се одледува вештачки, и све помалци ја има и штета е. Влюбениците во Охридското езеро повикуваат на поголема грижа, особено во однос на рибниот фонд и состојбата со пастрмката и белвицата, кои со години се на работно исчезнување. Општина Охрид започна со подготовка на планот за одржлива урбана мобилност, наречен ПОУМ. Покрај анкетниот прашалник веќе е поставен и може да се пополни електронски на веб страната на општината. Заинтересираните граѓани може да ја пополнат оваа анкета и на два штанда кои утре, 23 август, општината ќе ги постави на две локации. И тоа од 9 до 12 часот пред зградата на општина Охрид и од 18 до 20 часот на плоштадот кај Чинарот. Во овој паметен вид на планирање, за разлика од традиционалниот пристап на планирање, посебен акцент се става на активното вклучување на граѓаните од самиот почеток на процесот. Во таа насока, Општина Охрид организира анкета која има за цел да го слушне предлогот на граѓаните. Овие активности се превземаат со цел да се оптимизира ефикасноста на сообраќајот, да се подобри мобилноста на пешаците и велосипедистите, да се промовира значењето на е-мобилноста во насока на намалување на емисиите на CO2, да се растерети сообраќајот во централното градско подрачје, да се зголеми нивото на безбедност и сигурност на граѓаните и да се подобри социјалната интеграција и еднаквост. Локалната самоуправа во соработка со граѓаните сака да изработи визијата на планот за одржлива урбана мобилност. Анкетниот лист може да се пополни во електронска форма на веб страната на Општина Охрид, охрид.gov.mk. Планинската спасителна служба при Црвен крст од Охрид минатата недела имаше обемен ангажман, пружајќи помош каде е најпотребна, а имаше и неколку интервенции, со што уште еднаш се истакнува необходноста од незиното постоење, велат од Планинската спасителна служба. На 12. и 13. август тричлена екипа од Планинската спасителна служба со теренско возило даваше активна подршка во гаснењето на шумскиот пожар во атарот на селото Велмеј, каде покрај својата примарна улога за спасување во случај на несреќа значително помогнаа во транспортот на храна и вода за екипите кои гасеа на терен, како и за обиколка и изведување на теренот со членови од штабот за управување со активностите за локализација на пожарот. Дополнително викендот на 17. и 18. август тима од службата на две различни локации вршеа обезбедување на планински настани на кои учество зедоа повеќе од 650 учесници. Првиот настан во организација на братството и сестринството од Бигорскиот и Рајчичкиот манастир по повод празникот Свети Преображение. За време на настанот беа регистрирани неколку помали интервенции, една посериозна при која жена на 50-тина годишна возраст поради слабост и срцеви тегоби беше необходно да се евакуира од планината и да се транспортира до најблизната
Охридската здравствена установа во Ростуше, каде и беше укажена лекарска помош. На овој настан значителна подршка на тимот од Планинската спасителна служба при Црвениот крст од Охрид беа водичите во планина и волонтери од тимот за прва помош при Црвениот крст од Битола, чија подршка имаше големо значење за ефикасно обезбедување на овој навистина масовен планински настан. Вториот настан се одржа на планината Галичица ноќите на 17 август со наслов Full Moon Experience во организација на Free Pass Охрид, на кој учествува околу 50 учесници, кои на полна месечина го искачија врвот Лако Сигној на 1984 метри надморска височина. Настанот помина без регистрирани интервенции од страна на Планинската спасителна служба. По 58. пат во Струга започна да се слави поезијата. Министерот за култура Хусни Исмаили ги прогласи за отворени струшките вечери на поезијата. Од градот на поезијата Исмаили им се обрати на стотина поети од земјата и странство. Во Струга по 58. пат започна да се слави поезијата. Министерот за култура Хусни Исмаили ја прогласи за отворена поетската манифестација Струшки вечери на поезијата, која ќе се одржува до 26. август. Министерот Исмаили во своето обраќање им посака на присутните срдечно добре дојде во родниот град на убавиот поетски збор. Да се зборува за поезијата е навистина тешка задача, затоа што представува обид преку пишаниот збор да го величи зборот, истакна притоа министерот за култура Исмаили. Со цитат од Ролан де Пеневил се обиде да ја дефинира поезијата. Поезијата се појавува како директно познавање на ужасната тајна која нашиот живот, обземен од космичката тајност, ја отвара пред себе. Бидејќи, според Мари Таин, поезијата е плод на допирот на душата со реалноста, што самата е неискажлива дури и со незиниот извор Бог. Во годинешното издание на Струшките вечери на поезијата во програмата се предвидени повеќе поетски читања на различни локации на кои ќе се представа 32 странски и 30 домашни поети од различни генерации. Истакнатиот македонски поет Влада Урошевич од Струга ја испрати поетската порака. По повод неговиот 85-ти роден ден во рамките на програмата му е посветен посебен термин за поетски портрет. Денес пак во рамките на манифестација се одржа поетски портрет на Зоран Анчевски, добитник на наградата Браќа Миладиновци за 2018 година и поетското читање на поетите од потесниот избор за наградата Браќа Миладиновци за 2019. Тоа се Митко Гогов за Скриено писмо, Јовица Ивановски за книгата Човек, Наташа Шарджовска за Крстна коска, Билјана Стојановска за книгата Стан што се распаѓа и Катица Кјулавкова за Мои страсти, мои страдања. Од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН е денес со нови обвинувања за градоначалникот Константин Георгиевски и директорот на МЈП Проаква за снабдувањето и квалитетот на водата која ја пијат жителите во населбите кои гравитираат околу Обштина Охрид. Во 21. век не достигаат елементарни услови за живење кои се клучни за животот и здравјето на луѓето. Градоначалникот Константин Георгиевски и директорот на МЈП Проаква работна единица водовод Владимир Алексиоски, кога ветуваа живот за сите, не помислија ли дека сите граѓани на Охрид имаат подеднакво основно човеково право на вода? Обвинија денес на пресконференција од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН. Дали почитуван градоначалнику, откако завршија изборите, издвоивте барем половина час за да ги сослушате жителите од погорните куки на селото Горно Лакочерей, кои молат за капка вода? Сте се сретнали ли барем еднаш со жителите на Велгошти, Видобишта, од Стобекс према селото Рамне, за да ви кажат дека во летниот период притисокот на водата им е речиси на нула? Лидија Петковска од ВМРО-ДПМН исто така со обвинување дека за градоначалникот и директорот на ова јавно предпријатие поважни се состаноците од потребите и жетта на граѓаните. Ве загрижува ли песокот во водата што ја пија жителите на улицата Македонски просветители или матната вода која што ја имаат во селото Долно Лакочерей? Не ли имате барем трошка грижа на совеста заради фактот што овие граѓани веќе и не очекуваат чиста и здрава вода, туку молат за каква таква вода за да можат нормално да функционираат? Дали воопшто директорот Алексиоски размислува да го реши проблемот со водоснабдувањето? За крај, Петковска посочи дека без елементарни услови за живот нема да можеме да ги задржиме младите во Охрид, а ниту ќе го развиеме туризмот.
да погледнеме што беше актуелно во светот денес. Најмалку едно лице загина, а 8 се повредени во пожар во болничкиот комплекс во Париското преградие. Пожарот во болницата Анри Мондор избувнал синоќа и бил локализиран рано утрово. Причината за пожарот се уште не е утврдена. Пожарот е под контрола благодарение на реакцијата на пожарникарите. Жал ни е што мора да соопштиме дека едно лице загина, напишал службеник на Државната болница во Париз. Администрацијата на американскиот претседател Доналд Трамп вчера го представи новото правило со кое на службените лица ќе им се овозможи притворање на мигрантските семејства на неодредено време се додека судијата не одлучи за одобрување на азил, со што е укинато досегашното ограничување од 20 дена. Правилото ќе го замени судскиот преседан од 1997 година со кој на американската имиграцијска служба и се ограничува времето во текот на кое смеат да ги задржат децата мигранти во притвор. Според таа одлука, обично е одреден рок од 20 дена, по кој семејствата мора да бидат ослободени од притвор. Задушувањето на легалната и нелегалната имиграција е главно обележие на председателството на Трамп, откако во 2016 година вети дека Мексико ќе плати за изградба на ѕид на границата со САД за да го спречи приливот мигранти. Екстремно десничарскиот председател на Бразил, Жаир Болсонаро, навести дека невладините организации може би ги предизвикале пожарите кои сега беснеат во Амазонија. Тој наведе дека тоа било направено за да се сврти вниманието на укинувањето на субвенциите за зачувување на белите дробови на планетата. На невладините организации им е повлечено финансирањето. Тие добиваат 40% субвенција од странство. Тоа повеќе не го добиваат. Укинати се и државните субвенции. На Болсонаро му е чудно и тоа што пожарите избиле на стратегиски позиции. Бројот на шумски пожари во Бразил од почетокот на годината порасна за 83% во однос на целата 2018 година. Руската ракета Сојуз 2.1 полета од космодромот Байконур како дел од тест летот да се провери меѓународната вселенска станица, што овој пат носи само хуманоиден робот. Роботот Skybot F-850, познат како Федор, седна на капетанското место на Сојуз 2.1 и се очекува вселенското летало во сабота да пристигне до меѓународната вселенска станица. Андроидот ќе го поздрави екипажот стациониран во орбитата со специјална порака, а во исто време до земјата ќе пренесува телеметриски податоци и параметрите поврзани со безбедноста на летот. За време на својата 17-дневна вселенска мисија, Skybot F-850 ќе учествува во 5 или 6 научни задачи кои се тајна. Почитувани гледачи, ова беше се што подготвивме за првото издание на Дневникот на ТВМ. Ви благодарам за вниманието. Пријатно.